najsvetio Duh, сега и секогаш и во вечни векови. Архиепископот Стефан сослужува со митрополитите Кирил, Гораст, Тимотеј и Агат Ангел. И Наум е тука, да. Членови на Светиот архиерејски синод. Ова е самиот почеток да се воведните молитви на водосветот, пропратени со химните пофални на Пресвета Богородица заради денешниот празник. И веднаш по нив, по тој воведен дел ќе започнат со самиот водосвет. Прекрасна гледка, значи никогаш во ова време на врвот на водно над Скопје немало толку народ. Навистина фантастично и можда интересно вечерва ќе биде и симнувањето надолу. Така да, тест. Важно народот да е расположен, драг и да се случуваат вакви работи кај што може да биде радосен. Да се разбира, па таму каде што е Светиот Дух, таму се собираат и луѓето, а тука со вослегувањето на Светиот Дух врз ова вода која што ќе се освети, со која ќе се освети честниот крст, сушност заради тој свет Дух, заради Бог кој што слегува и го осветува овој чесен крст, се собра овој народ кој што потоа се разбира дел од таа благодат ќе си понесе во своите домови. Ги гледаме и првите светилки се палат во Скопје. Паѓа ноќи над градот, точно. Да, и веројатно многу очи сега се вперени кон крстот на водно од градот, од балконите, од улиците и секако од плоштадот во Скопје. Се осветуваците си отеден и затоа не се срамува да ги нарече браќа велики. Сега возвестам името Твое меѓу браќата мои, насред тргоѓите во свеа. И пак, јас ќе се надевам на него. И одново, ете ме мене, децето мои, што ми ги даде Бог. Еден од свештослужителите го чита апостолот, кој што исто така дел од самиот чин на водосвет, колку го следува и читањето на Евангелието. Така и митрополитот Тимотеј со кадилницата. И каде присутните и самата вода во садот на масата. А од потомството на Авраама преми. Затоа должен беше во се далечина браќата, за да биде милостив и верен правосвещеник пред Бога, за да ги очисти гревовите народни. Зашто она, што сам претрпе, откако беше искушан во тоа ќе може и на искушувани да им помогне. Говоревме за символиката на честниот крст. Сега можеме да кажеме нешто и за историјата на почитувањето на честниот крст. Честниот крст пред самото распнување на нашиот Господ и Спасител беше символ на срамот, заради тоа што како таков беше најстрогата и најсрамната казна со која што можеше да биде казнет човек во Римската империја. По Христовото распнување на тој крст сосема корените го измени своето значење, своето смисла. Тој постана символ на спасение на човечкиот род, символ на победата над смртта и над непријателството на ѓаволот и на неговите лаги. Еве да го проследиме Евангелието. По еврејски наречена Витезда со петремови. Во нив лежеа мнозина болни, слепи, хроми, изнемоштени, кои очекуваа да се раздвижи водата. Зашто од време на време во бањата слегуваше ангел Господен и ја раздвижуваше водата. И кој прв ќе влезеше по раздвижувањето на водата, оздравуваше
Od kakva i bolest da boleduvaše. Slava Tebe, Gospodi, slava Tebe. O mir da se pomolime na Gospoda. Да продолжиме со толкувањето на овој на историјата. Само, да. Еве го имаме сега еден кадар, па ќе продолжиме само да споменеме дека и самото ова место на врвот на Водно во околните жители меѓу народот и меѓу верниците било познато како Крстовар. Да. Таков назив, малку е познато за Скопјани, меѓутоа да. Значи место всушност кое што и традиционално си го носи тоа име, еве сега на тоа место се издига Милениумскиот крст над Скопје. Оно што се однесува до таа пракса која што имале римските императори во тоа време да ги казнуваат најголемите злочинци со распнување на крст, било проследено потоа по нивната смрт, која што е најмачната, навистина и најстрашната смрт, било обичај тој истиот крст да се закопа заедно со погинатиот на него, заради тоа да се сокрие, затоа што како таков бил навистина срамен символ. Честниот крст Господов бил закопан заедно со другите два крста на оние разбойници кои што биле распнати заедно со него на Голгота, и дури подоцна по 3 века, значи по 300 години, благочестивата императорка Елена, мајката на царот Константин, го пронашла повторно со чудо честиот крст и со Иерусалимскиот патриарх тој бил вознесен, воздвижен и покажан над целиот Иерусалим и на целата вселена. Тогаш, се до тој период, тие 300 години црквата претрпела најголеми гонења, се додека крстот бил скриен во земјата. Дури по неговото воздвижување, кога тој му заблискал на целиот свет, тој постанал навистина символ на спасението, символ на победата на смртта, и црквата престанала да ги трпи тие страшни гонења. Христијанството било признато како слободна религија и цел свет го прифатил, затоа што тоа не било само една од многото религии, туку Божјата вистина откриена преку силата на честниот крст. Токму затоа и овој крст кој што се издига над Скопје, над Македонија, според силата и верата на луѓето кои што ќе го почитуваат и на Бога ќе му се поклонуваат, поклонувајќи му се нему, всушност ќе живеат онаа победа, ќе живеат онаа победа над смртта со која што живееше целата црква во овие столетија од денот кога светата Елена го пронајде, па сите години и векови кога луѓето го носат тој честен крст на своите гради, го носат во својата душа, го носат на своите плеќи. Најраспространет символ секако на земјината топка. Да, и со право се разбира, затоа што тој не е само обичен знак, еден стилски символ, туку на шесте континента кој може да се сретне, туку извор на Божјата благодат и голема сила. И тоа е нешто што исто така го обединува светот. Се разбира, се разбира. Тој во темелот, значи во својата структура го има тоа обединувачко својство. Зошто еве сега започнува светувањето на самата вода. А ние ќе продолжиме со коментарот. Значи како што вертикалата и хоризонталата, видливиот и невидливиот свет се вкрстуваат во крстот и во тој центар ја се покажува Божјата сила, така и тој како символ всушност представува средоточие на сите сили на човекот, неговите видливи и невидливи сили, силата на целата природа, видливи и невидливи. И на него се наидува било да е, еве како што го имаме над земја сега, овој Милениумски крст, исто така и при истражувањата за она што велиме се остатоци од материјалната култура. Да речеме во моментиве во овие денови истражувањата на Плаошник, или во базиликите на мозаиците беа пронајдени символи. Самите цркви се градени во, значи базата, темелот на црквата е во форма на образна крст, исто така и во орнаментите се среќава во одеждите, во орнаментите на иконите, на секаде. На символите еве на владиците гледаме на дури во ние современи